се разбира таа одлука и тој подпис немаат важност, бидејќи е против статутот на Либералната партија. Обштинските организации не можат одвоено да одлучуваат и да заклучуваат договори. Таквите договори апсолутно не е точно дека 20 има. Има неколку и всушност сите наши функционери кои добија некоја позиција директорска или добија некој бизнис и така натаму, се под стравотен притисок од ВМРО ДПМН за да ги сочуваат тие работи, тие сега ги земат своите места и во име на либералите, кои се разбира се либерали и се припадници на партијата и че си гласат со партијата заедно, тие во име на тие либерали заклучуваат договори кои немаат никаква основа.